Започна реализацијата на проектот за изградба на 20 фитнес зони на отворено. Првата фитнес зона се гради во Велес. Деновиве се очекува да започнат и работните активности во Штипи Кочани. Директорот на Агенцијата за млади и спорт, заедно со градоначалникот Чадиев, направија увид на работите во Велес. Според директорот, за оваа намена ќе бидат инвестирани вкупно 40 милиони денари, или по 2 милиони денари за секоја од фитнес зоните. Ќе се постават по 8 справи. Просторот исто така, хортикултурно ќе се уреди. Фитнес зоната ќе се простира на површина од 180 квадратни метри, ќе биде опремена со урбана опрема, ќе биде на тврда подлога, но истовремено ќе има 8 справи или реквизити кои што ќе овозможат истовремено користење на еден или повеќе корисници и практично ќе бидат опфатени целокупната мускулатура на телото. Јас верувам дека вакви спортски реквизити и вакви справи нашите граѓани можеле да забележат во големите европски центри, иако во нашите градови постојат некој вид на импровизирани надворешни вежбалници. Фитнес зоните низ градовите во земјава ќе функционираат како еден вид теретани на отворено. Целта на овој проект, велат надлежните, е да се влијае на поттикнување на здравите животни навики, не само кај младите, туку и кај сите останати, кои имаат желба да спортуваат. Работните активности за реализација на проектот започнуваат, речиси, 3 месеци пред првично предвидениот рок за изградба на фитнес зоните. По попладневните и утринските часови голем број на велешани се присуди тука, трчаат, тренираат, бидејќи полека, но сигурно градскиот парк заедно со спортскиот центар, со спортската сала прерасна во еден спортски центар, вклучувајќи и различни содржини. Задоволството е уште поголемо, бидејќи со работката со Агенцијата за спорт и млади, односно владата на Република Македонија, континуирано продолжува се со нови и нови проекти, а може сега да видите дека едниот проект веќе не ни е завршен, е у крајна фаза на завршување, тоа е игралиштето повеќе на менското во Башиницова, а веќе починуваме друг проект, тоа е фитнес зоната во општина Велес. Меѓутоа, на барање на агенцијата ни испративме неколку локации веќе и за баскет игралишта. Проектот фитнес зони на отворено е дел од пакетот за нови 40 проекти за млади, кои неодамна ги најави председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Градоначалникот Шадиев за наскоро најави и нови содржини во градскиот парк со цел да се исполнат барањата на жителите на Велес.